Дневниот весник Маубима од Шри Ланка е новото средство против комарци во оваа островска земја. Сместена во Индискиот океан, јужно од Индија, оваа земја со години се бори против вирусот денга, кој го пренесуваат комарците. Освен со написи за тоа како треба да се спречат каснувањата од комарците, весникот Маубима отиде чекор понапред, со тоа што во мастилото за печатеното издание додаде цитронела, есенција која ги одбива комарците. Од весникот велат дека барале начин како да им помогнат на луѓето. До оваа идеја дошле откако се сетиле дека весникот најмногу се чита наутро и навечер, токму кога комарците најчесто напаѓаат. Па така, решиле да го ароматизираат весникот со оваа есенција која ќе ги штити луѓето од комарците. Освен тоа, тие лансирале кампања со миризливи постери од цитронела, кои биле поставени на фреквентни места, како на пример на автобуски постојки. Вирусот денга не е смртоносен, но го истоштува организмот и заболените понекогаш можат да бидат со месеци во кревет. Комарците кои што го пренесуваат во Шри Ланка веќе станале отпорни на инсектицидите, па така за борбата против нив мора да се наоѓаат вакви алтернативни решенија. Освен здравствениот, весникот Маубима го зголеми и комерцијалниот ефект, бидејќи продажбата порасна за 30 на сто, а целиот тираж со миризливите весници се распродова до 10 часот наутро.